Во ова видео ќе зборуваме за еден симптом кој што е многу чест во детската возраст. А тоа е покачена телесна температура. Што значи тоа? Тоа значи покачување на телесната температура на 38 степени Целзиусови. Исто така, доколку нагло порасна телесната температура, може да се јави треска или ситно тресање на целото тело. А тоа се јавува поради грчање на мускулатурата. Секако, како што напоминавме предходно, при нагол пораст или нагол пат на телесната температура може да се јават и фибрилни напади или фибрилни грчеви. Причини кои што може да доведат до покачена телесна температура може да бидат и акотни и хронични болести. На што да обрнете внимание? Па секако, детенце кое што било активно, весело, живо, си играло, наеднаш малаксува, одбива да си игра, а одбива храна и течности, заруменува, заруменето е на обравчињата, на устињата, а очите му се како джамли, светнати, секако може да има ладни, шаки и стапала, а, а, врела или топла на допир глава и тел. Што може да направите? Па најпрво секако, доколку е температурата на 38 со 5 степени Целзиусови, во тој случај ќе дадете лек за симнување на покачената телесна температура. Секако нема да давате аспирин или аналгин кај деца под 12 години. Исто така може да проверите да не е претоплено, да не е пренаоблечено детенцето, па да изгледа како да има покачена телесна температура. Од друга страна, доколку се работи за бебе, доенче, под 6 месеци, а, кај кое што се јавило, оваква покачена телесна температура, секако ќе побарате помош од стручно лице. Дали е тоа педиатар, дали е тоа матичен лекар или било кое друго медицинско стручно лице. И следно што можете да направите, тоа е да ладите. Како можете да го изладите ефикасно детенцето? Секако може да го ладите во кадичка, со чашка да наливате вода и врз главата и врз телото, или под туш, меѓутоа под слаб млас на вода. Секако водата ќе ја местите от а, а, топло кон поладно, за да го оладите детенцето. Значи, топла да речеме вода, полека ја оладувате до млака. А, но исто така има втор начин на ладење, а тоа е кога ќе помешате алкохол, медицински, 70% и вода во соодност еден према еден. Односно во една чаша или сад, до половина ќе ставите медицински алкохол, а другата половина ќе надополните со вода. Со ова мешавина, едноставно, дали со рака, дали со ткаенина, ќе нанесувате на телото на детенцето. Значи, едноставно, ќе ставите, ќе нанесете без тријање, без масирање и ќе оставите да испари. Значи, не масирате дете, со алкохол или со ваква некоја мешавина. Значи не тријата. Само ќе земете од течноста, ќе нанесете и ќе оставите да испари. Исто така, оваа мешавина не се нанесува од вратот нагоре, односно на главата. Да не заборавиме уште една многу важна работа која што треба да ја направите, а тоа е поење со течности и со електролити. Дајте му на детенцето да пие што сака. Она што детенцето сака, тоа дајте му да пие. Исто така, поење со електролити. Ке растворите електролити во една, чашка, во една чаша со вода, млака топла вода, и ќе давате лажичка по лажичка или голдка по голтка. Не смеете да давате цела количина на електролит наеднаш кај дечињата. Исто така, да не заборавиме, доколку се јави треска кај дечињата, што да направите во тој случај? Ке го завиткате. Додека ја качува температурата ќе се тресе и вие затоа ќе го завиткате штом ја достигне го достигне максимумот а во тој случај ќе го одвиткате и ќе почнете да ладите секако на прво место е лекот за намалување на покачената телесна температура овој пат ќе зборуваме за една хронична состојба, односно хронична болест така наречена астма, односно астматичен напад. Астматичен напад кој што се манифестира со тешко дишење или неможност да се извади, да се исфрли целиот воздух од белите дробови. Секако, сето ова е придружено со интензивна кашлица. Што се може да предизвика астматичен напад? Секако, алергии на полен, на храна, на мувли. Понатамо чат од цигари или од дрва. Понатамо влакна од животни, физички напор и да не ги заборавиме и климатските, односно атмосферски промени. На што треба да обрнете внимание? Па, многу едноставно овие дечиња се препознаваат. Значи, тоа е детенце кое што има блед, исплашен изглед на лицето, кое што е седнато, малаксано, кое што се подпира, навалено е нанапред и се подпира со рачињата на своите коленца. Значи, е бледо детенцето, се забележува дури и треперење на носните крилца, диши на уста со отворена уста, има широко отворени очења. Попатно забележуваме и интензивна кашлица, свиркање во градите. По некогаш дури покрај бледилото може да се јави и модрило на устињата. А понатаму што можеме да направиме? Доколку кај овие дечиња е диагностицирана веќе астмата, Во тој случај тие дечиња ќе имаат лек кој што е во форма на ваква една пумпица или спреј и кој што се нанесува на овој начин. Значи, резервоарот што го содржи лекот се внесува во оваа направа, а на во ваква вертикална положба, а хоризонталниот дел а, оди во устата на детенцето односно на возрастниот. Но во случајов, бидејќи дечињата послабо соработуваат, а во тие моменти се и многу исплашени, од таа причина треба да примениме едно друго помагало. А, овие помагала доаѓаат во повеќе форми, значи може да бидат подолги, може да бидат пократки, пошироки, секако намената им е потполно еднаква, да смират еден ваков астматичен напад. Значи, на едниот крај се става оваа спре пумпица, на другиот крај од овој резервуар со воздух се наоѓа маска. Зошто, бидејќи дечињата се несоработливи и не може да го вдишат лекот, да го примат правилно лекот само преку оваа пумпица. Во тој случај, како ова ќе го изведеме? Маската се става на лиценцето на детенцето, ги опфаќа носот и устата претежно, и а, му да диши нормално. А притискаме врз пумпицата, односно правиме шприцаме еднаш или а, даваме еден паф и а, броиме 10 вдишувања или издишувања кај детенцето. А, детето нормално диши. Нема потреба од забрзано дишење и без тоа веќе му е отежнато многу дишењето. Откако ќе изброиме 10 вдишувања или издишувања, Повторно притискаме, односно задаваме уште еден пав или повторно шприцаме со помпицата и повторно чекаме 10 вдишувања или издишувања кај детенцето. Вообичаено ова би требало да помогне со а, симптомите на тешко отежнато дишење, барем додека да дојде помош. Секако во меѓувреме ќе ги известите а, колегите а и секако ќе побарате а, стручна помош но и ќе ги известите родителите или старателите на детенцето. Следна тема за која ќе зборуваме е диабет или шекерна болест. Што значи тоа? Тоа значи неможност телото да го искористи собствениот шекер поради недостаток, целосен или нецелосен на инсулин. Поради тоа, во крвта се јавува вишок на шекер односно глукоза. Какви типови на диабет има? Тоа е диабет тип 1 или инсулин зависен, каде што се прима инсулинска терапија. Тип 2 диабет, кој што е инсулин независен, каде што не, мора, не се прима инсулинска терапија. И уште еден тип на а, гестацијски диабет или диабет во тек на бременост. На што треба да обрнете внимание кај овие дечиња кои што е веќе поставена диагноза на диабет? Тоа се сустојби на така наречена хипогликемија или состојби на ниско ниво на шеќер во крвта. Како тоа се манифестира? Се манифестира со една ладна пот, детенцето е бледо, малаксано, а вознемирено, иритабилно, успорено може да биде конфузно, летаргично, па дури и понекогаш да изгуби краткотрено свест, односно да колабира. Што можеме да направиме во тој случај? Многу едноставно. Да дадеме благо, да дадеме храна што содржи шеќери. И во обичајно овие дечиња одма ќе издадат тоа вие знак дека шеќерот им бил низок. Исто така, доколку се јави несвестица, во тој случај детенцето го легнуваме на грб и ги креваме нозете за 25 см. Доволно е само да се покренат под одреден агол, под агол од 45 степени и свеста ке детенцето веднаш ќе се поврати. Секако може да му дадеме течности, да го седнеме, а, да го одмориме и така ната. Но има уште една работа на која што би сакала да обрнеме внимание а тоа е а, како евентуално кога во која ситуација да помислиме на евентуално појава на нов диабет. Тоа е кога имаме детенце кое што многу често јаде, јади, а, консумира храна во големи количества, детенце кое што многу пие течности во големи количества, дури и повеќе од 2 литри на ден, но кое што многу често оди во тоалет по мала нужда, а, во текот на денот, но и во текот на ноќта. Можете и ваква информација да добиете од родителите или од самото детенце. Исто така тоа е детенце кое што и покрето што толку многу јаде, внесува толку многу храна, сепак слабе. Во овие ситуации треба да помислеме на можна појава на дијабет. Едноставно да им обрнеме внимание на родителите на овие симптоми и знаци и се разбира да се направи една стручна проценка во евентуална појава на таква една хронична состојба или колес.